Обид за обнова на любовната врска во Штип завршила со силување. Ова го сторил 41 годишен штипјанец врз неговата некогашна 25 годишна девојка. Грозоморниот чин се случил во стан на негов пријател. Девојката според полицискиот рапорт за вчера се согласила на молбата на низиното поранешно момче да се видат и да поразговараат. Попладневната средба се претворила во кошмар за девојката. Низиниот не можел да трпи пораси и одбивање. Откако со ќотек, удирајќи ја со тупаници во горниот дел од телото и главата, се обидел да ја убиди, ја соблекол и ја обљубил. Длабоко вознемирена со повреди, оштетената вчера го пријавила силувачот во полиција. ВК е приведен и изведен пред судија по претходна постапка во Штипскиот основен суд, каде попладнево му изречена мерка притвор од 15 дена. Згрозениот грозоморниот чин, штипјани денеска најостро го осудуваат начинот силување како обнова на љубовните врски помеѓу момче и девојка. Не е добро што љубовниот. Не е оправдание. Силувањето никакво не е оправдание. Тоа е насилство и уживување на тај посилнио. Тоа е. Ова е четврти случај на силување, евидентиран во досието на Штипската полиција за овој регион во оваа година.